Турски бизнесмени донираа постелнина за домот за стари лица во Берово. Со помош на амбасадорот на Република Македонија во Турција, Горан Тасковски, како и невладината организација ЕГЕ, неколку турски компанији, меѓу кои Зоре Текстил, Афа за Текстил и Азура Майнинг, донираа постелнина за потребите на домот за стари лица во Берово. Донацијата е во текстилни материјали кои комплетно ќе ги задоволат потребите за непречено функционирање на домот, но одржаниот работен состанок градоначалникот на Берово Драги Наджински ги запозна бизнисмените и амбасадорот со можностите кои ги нуди општината за инвестирање, како и со текот на градежните активности од проектот на владата на Република Македонија, со кој се гради технолошко-индустријската развојна зона Берово, каде се нудат доста поволности и предности за инвестирање на заинтересираните инвеститори. Главна цел на посетата беше реконструираната поранешна зграда на Пелагонија, која комплетно е реконструирана и ќе биде првиот дом за стари лица во регионот, кој е во состав на локалната самоуправа. Објектот се наоѓа на влезот на Берово и истиот се очекува да биде отворен за неколку месеци по завршувањето на правните процедури за регистрација и опремување на просториите со опрема. Инаку во склоп на објектот е планирано да има здравствен центар со медицински персонал и помошни простории за негово нормално функционирање, изградене по новите градежни стандарди со заштеда на енергија и искористување на обновливите извори на енергија со поставени сончеви панели. Вредноста на објектот изнесува 140 000 евра, од кои 111 828 евра се донација од хуманитарната организација Холандија Македонија, додека општината Берово учествува со 20% од вкупната инвестиција.